Продолжуваме со образованието, околу кое што исто така секогаш имаме размислувања дали да оди наградата некаде на некоја институција. Знам дека пред 2-3 години така одевме. Оваа година одлучивме да потенцираме поединечни примери. Лауреат во образованието за оваа година е Соња Даниловска од Пробиштип. Соња Даниловска од Пробиштип е една од најомилените наставнички во рударскиот град. Годинава Соња слави две децении работа во една од најблагородните професии за човештвото воопшто. Најголемата доблест во професијата Даниловска ја наоѓа во партнерскиот однос со учениците за време на наставата. За неа од пресудно значење за успешноста е градењето односи на меѓусебна доверба со учениците. За време на наставата Даниловска користи разни форми и стратегии, но и информатички технологии кои на учениците не им се товар, туку задоволство. За тоа колку наставничката Даниловска е ценета во светот на убавата професија, говори и фактот дека таа е член на Светската смарт организација, што ја овозможува преку размена на професионални искуства да е во постојан контакт со колегите од цел свет. Таа е и администратор на образовниот веб-сајт наречен Настава учење со свој YouTube канал. Даниловска е учесник и на филмскиот фестивал на Microsoft под наслов Алатки во наставата. Признанието наставник на 2016 година е уште едно во низата од над стотина сертификати, награди и дипломи кои посветената наставничка Соња Даниловска од рударскиот Пробиштип ги има добиено за своите големи остварувања во образованието. Во последно време, сѐ повеќе имаме наставници и професори кои што се обидуваат да воведат нешто ново во овој наш образовен систем и таквите примери треба да се поддржуваат. Повелете, Даниловска. За сите има еден подарок, книга, роман, актуелен од книжарницата Давка, најпознатата книжарница во регионот. Добро вечер на сите. Најпрвин сакам да се заблагодарам на организаторите, односно на новинарите на Истокот, за оваа прекрасна награда. Верувајте, 20 години работа со ученици, 20 години работен стаж, ова ми е најдрагата награда досега. И сакам да кажам дека да се биде овде меѓу овие големини од луѓе е навистина голема чест и привилегија за мене. Ќе се трудам да работам и понатаму како и досега, со голема посветеност, со голем труд и со пред се професионалност, бидејќи ете, некој знае да го цени и тоа. Навистина благодарам од срце.